Добро утро или добар ден, почитувани гледачи. Срекна нова година. Во наредните 365 дена пред нас ви посакувам пред се добро здравје и многу убави чувства. Во првата епизода годинава имам чест и големо задоволство да ви најавам една наша театарска звезда или актер, шоумен, водител, жива легенда со еден збор, Тони Михајловски. Тони, добро утро, добар ден, добре дојде во Телма на првиот ден од новата 2025 година. Среќна нова, се најубаво и на тебе, и на гледачите, и на цела Македонија. Добре ве најдов. Како се чувствуваш? Попразнично. Дали си малку мамурен од долгата ноќ позади нас? Не. Од најдолгата ноќ во годината? Не, од долгата ноќ, онака, мамурлукот е више константа. Од работа, да, најверојатно. Во некој од минатите интервјуа ме ослободи од обврската поради почит кон публиката пред се да те персирам, веројатно тоа си важи и денеска ќе одиме на ти. Апсолутно, да. Поради непосредност на разговор. Да, немам вето на таа одлука за сега, нити сум ја повлекол. Денес се прават планови цели за годинава пред нас или се прави ретроспектива на 2024-та? Со кој дел би сакал да почнеме и во разговорот за утринска на Телма? Види, на плановите обично, како што нели на човечките планови Господ се смее. Така да не подобро да не ги кажуваш. А си ги планираш, си ги зацртуваш целите? Не. Имам намера нешто да направам, но како да кажам, никогаш не знам дали тоа ќе се исполни, не зависи понекогаш од мене, нели? Тие планови понекогаш и не зависат од мене. Некои тренери за личен развој велат дека ако си ги запишеш целите, тоа е одлика на успешните луѓе и поголеми се шансите да ти се остварат. Да. Меѓутоа, еве ти ми го цитираш Џон Ленон или кој беше тоа, дека Господ се смее на... Да, на плановите на човекот. Јас секогаш постои некој фактор што ќе ти ги расипе плановите, колку и да си ги испланирал. Нормално се држам до мантрата дека треба да ја повикуваме да се исполни работата за да биде така како што треба. Па и така некогаш не успевало, а некогаш успевало без никаква мантра. Нема правило кај мене, мислам дека никогаш не знам како ќе функционира системот. Минатата година ја заврши вака професионално со голем успех со 12 навистина голема бум представа за која ќе зборуваме малку подетално. Оваа година веројатно прва премиера ќе биде Народен пратеник. Ми спомна дека подготвуваш веќе, учествуваш во нова представа. На 24 јануари за сега е закажан датум. Значи еве скоро многу работа. Од септември супер, малку да се вратиме на театар, на корените на она што сме всушност ние актерите, односно јас барем се сметам многу повеќе за театарски актер, иако во последен период многу почесто сум пред камерите отколку на даските што значеле живот. Наводно, така ви кажа. И сум задоволен, супер ми е таа 12-ка ги помери малку реперите во Македонскиот народен театар. Продадена е до мај 2025, односно оваа година, што ретко се случувало. Јас барем не памтам во моите 32 години дека некоја представа толку многу се распродала однапред, а и немало стратегија да се пушти во продавање толку однапред целата представа на билетара. Но не е за изненадување кога ќе се види ансамблот, прво режисерот Синиша Евтимов, а потоа и целата актерска екипа. Јас морам да ги набројам тука, бидејќи навистина се ова е кремот. Ако не ги наброеше ти, јас ќе ги наброев. 1 јануари некој сака да честита, заборив да го исклучам телефонот. Ѓорѓи Јолевски, Горас Цветковски, Тони Михајловски, Никола Ристановски, Благој Веселинов, Александар Микич, Игор Џамбазов, Јордан Симонов, Сенко Велинов, Оливер Митковски, Владо Јовановски, Сашко Коцев и Тања Ивановска. Тања Ивановска е суфлерката, она го позајмува гласот за гласот на судиката. Да. Имињата претходно што ги прочитав, навистина. Па да, види. Би рекол нема кој нема. Може би недостига уште некој, меѓутоа. Да, она кога јас би погледнал на ова е пример што, тоа мислам дека веќе го кажав, но добро е да се повтори, што МНТ заедно со сите негови, не знам, директори, управувачи и менаџери пропуштале во изминативе 15 години ова да се случува на 3 години, да речеме ваква подела. Овие луѓе се дел од ансамблот последниве 15-20 години. Значи некој ја пропуштал шансава да ги собира овие луѓе на едно место. Нормално тука постои женска актерска атрактивна и добра, одлична екипа во Македонскиот народен театар. Да се подели, значи некако до сега немале дали режисерите, дали оние кои го менаџирале театарот да направат една All Stars, како се вика, подела.
Ова му успеа на Синиша, на Никола Кимовски, на новиот директор ВД. Се надевам дека тоа ВД ќе му го избришат наскоро и дека ќе биде само директор, затоа што театарот на вистина направи некој исчекор кој не му се случил, па да речеме 80 на години, до година МНТ слави 80 години постоење. 2026. Не, 2020, оваа година, 2025. Што е тајната на рецептот на успех на Синиша Евтимов и на новиот директор ВД? Како успеа да ги собере, да ги обедини овој ансамбл, овие глумци? Па најверојатно се осмелил да праша дали ќе играат тие луѓе во него. Подал нашол соодветен текст да ги стави сите во еден исти текст. И се осмелил да прашат. Може би другите и се плашеле да прашат. Може би мислеле дека тука суети ќе се испорачуваат, па нема да прифати, па не може да ги собереш. Нели Роберт Де Ниро и Ал Пачино исти кадар, тоа не може да се поднесе, нели, таа топлина. Меѓутоа испадна дека се покажа она што сме ние, навистина МНТ, сме едно семејство и функционираме така и ние си да сме другари, се познаваме, дишеме заедно. Дури и ти напиша на твоите социјални мрежи дека си се радувал на секоја проба. Просто неверојатно да ми се врати радоста да одам на проби во театар. Тоа може би заради тоа што 8 години немам стапнато на сцената, ништо политички, нели? И таа радост, меѓутоа имаше нешто друго, не беше тоа. Имаше некоја друга желба, некое исконско враќање на она забавното во театарот, на она откривањето на убавото. Па ајде сега да не претерам, се почувствувавме како тазе дипломирани. Се вративте назад. Да не речам студенти, да. Велики многу е. 12 ви направи некоја носталгија. Не ресетираше некако на фабричките подесувања, некако на она што навистина сме. Направивме една представа вака, буквално морам да кажам. Иако имавме дури и отсуства заради обврски, аму таму се комплетиравме во еден период и за краток период ја склопивме. Тука навистина има големи актерски имиња, ќе се изземам себе си, сходно нели на другите, и реално е луѓето да очекували режисерите дека можеби тука ќе се добие оној синдром на Реал Мадрид, знаеш, толку многу звезди, а никако шампионска титула. Тоа е опасно секако. Меѓутоа овде успеавме да ги испегламе тие работи, не само да ги испегламе, туку да не постојат. И Синиша Евтимов, режисерот, во своето режисерско експозе, постирано на веб страницата на Македонскиот народен театар, вели: представата 12 е декларација на нашата неспособност, некомпетентност. И потоа има еден мал вовет: живееме во луда доба, нон-стоп имаме високо мислење за себе и за околината, но во суштина сме небитни. Дали треба 12, некој вид 12 представа или не знам што на Македонија, на општеството или глобално на светов? Како да се ресетираме фабрички сите ние во општеството за да се обединиме повторно? Можно ли обединување како ова што се случи во МНТ? Па сигурно ако некој се појави доволно добар лидер, харизматичен човек кој што нема да влече зад себе некакви багажи на неморал, на измами, на корупција, на такви работи, искрен човек, најверојатно може да го направи тоа. Луѓето ќе го препознаат. За сега мислам дека не постои таков кој што може да не обедини. Ако прашуваш на обединувањето на целиот народ, нели, овдека зборуваме од сите етникуми. Па генерално да ни тргне и сликата во огледалото да не биде ваква како што ја покажува, те разбрав, МНТ покажува дека кога ќе се обедини една јака екипа, тогаш навистина успехот е најминовен, односно еве се продава до мај, сигурен сум дека може да се продаде сега, да се пушти за 2026 следна сезона да се продава, но се надевам дека тоа ќе се случи. Искрено не верувам, Горан, затоа што малку да не, мислам да не ја туробна, да не ја правиме атмосферава. Мене младоста ми помина на луѓе кои ветуваа подобро утре и јас имам 57 години, а кога сето тоа почне имав 27 години и не се исполни тоа подобро утре. Се надевам дека генерациите што доаѓаат мудро ќе бираат. Ние биравме против. Ние никогаш не сме гласале за, барем мене ако ме прашаш, ние секогаш сме гласале против, контра оној другиот. Се надам дека генерациите што доаѓаат мудро ќе бираат кого ќе бираат или дали да, она како беше, should I stay or should I go?
Добро, кога спомна и Шуда и Стео Шуда и гол, Тони се врати дома на некој начин и буквално и во физичка смисла, бидејќи долго време беше на некој вид печалба во Србија, соседна Србија, таму снимаше, немаше во која серија не играше, речи си, каде главна улога, каде споредна. Добро беше. Изнасними доста серии во Па Србија. има две, доста серии. Се јас не ги ни бројам, супер ми е кога не ги бројам затоа што уживам во нив, не е тоа за мене бројка, него тоа е искуство прекрасно. Но уште позначајно кога го спомна враќањето дома е она враќање на сцената на Македонскиот народен театар, твојата матична куќа, и спомна нешто, рече не е политички. Не. Како мала автореплика во едно подолго излагање спомна дека нема тука политика, но веројатно има политика. Сигурно дека политиката е колку мислам сите се правиме дека кај нас немој да се мешаш во политика, можеме ли нешто да направиме без политичар или без политика? Значи во мојата професија министерот е политичар. Така? И глумец. Не, он е политичар сега. Тоа што е глумец ќе си биде кога ќе заврши. Сега во моментов е политичар, така? И он одлучува, политички одлучува што каква ќе биде културата, во медиумите исто политичари одлучуваат, така нели? Мислам има задолжени луѓе кои се политичари. Политиката ни е секаде влезена, што можеме ние сега да се правиме колку сакаме дека не ќе да се занимаваме со политика, таа се занимава со нас, значи неминовно и ние да возвратиме, така? Меѓутоа, јас се уморив од тоа возвраќање и некако се дистанцирав од тоа. На себе само ги чувствувам се уште оние отровни стрели дека некогаш сум се занимавал со политика, па многу сум погрешил, ми пропаднала кариерата заради тоа. Сум изгубил дури од талентот, но терам понатаму, мирен сум, мирно спијам, како да кажам, мислам, олабавен сум од навистина непотребни работи и стварно мислам дека ако се занимаваш со политика, ќе изгубиш голем дел од себе, она човечното. Ќе станеш некој робот, нешто војник што извршува наредби, така да подобро да не се. И кажа дека ќе те нема, односно во наредните години ќе те гледаме само на сцената и на телевизиското или киноплатното, нема да те гледаме. Да, дури оние зли јазици кои вика, еве сега ќе дојдат твоите, сега ти ќе бидеш нешто, еве ги тука се, јас сум се уште само актер. Нели не сум во трка за функција, не ме интересира тоа. Годинава нови локални избори, да не се премислиш. Бог да чува с краја. Да. Немам за кого. За Кумановци твои? Не. На тоа мислев. Оваа година прв пат извадив лична карта Скопска, после тој мој политички погреб во Куманово, што нели беше организиран од добрите ми пријатели. Си извадив Скопска лична карта и прв пат на овие избори локални ќе гласаш во Скопје, да. За скопски градоначалник и во општина Карпаш. Така да многу сум возбуден околу тоа. Добро, и уште малку околу 12 како приказна, односно декларација на нашата некомпетентност и неспособност, односно бледа опција среде духовна корупција. Вака вели уште Евтимов, во слободно време од удобноста на нашите домови се бориме и за правда, еднакост и за слобода, а слободата е болест. Вирус, комфортна зона. Слободата, за слобода треба да се избориш. Слобода не може да ти подари никој. Така и тоа и го покажува представата. Јас покрај тоа што Синише го дефинира како покажување на некомпетентноста од која што ние патиме овдека во Македонија 30 години, затоа што имаме погрешни луѓе на вистински места. Значи, тоа е најголемиот проблем. И оваа 12-ка некако е така, погрешни луѓе на вистинско место, луѓе кои треба да одлучат за животот или смртта, се тотално некомпетентни, почнуваат од лукративни лични причини, фрустрација, нереализираност во својата професија, па барање излез во политиката, нели таму да се изреализирам, да покажам колку сум јас некој нешто, овдека е поротата тоа, нели има тука поврзувања. И една страшна работа, односно убава работа е силата на поединецот наспроти неспособноста на мнозинството. Интересна работа, тогаш кога поединецот ќе осети својата сила и ќе осети дека мнозинството е нестабилно, може да го изманипулира и да го сврти на другата страна. Конформизмот или поведувањето по масите, и тоа го покажува представата, и она испитување на 54-та година на Алберт, не знам како се викаше, кога е направил испитување со 9 договорени испитаника и еден вистински, па сите одговориле лажно, за лажен одговор, и овој се сложил заради тоа што сите одговориле лажно и он дал лажен, односно погрешен одговор. Тука некаде 12-ка се игра со тоа колку треба човек да не ја подценува
силата на својата верба, да речеме, и тоа е една од работите. И наспроти мојот лик кој е кукавица и не може да се спротистави на која ќе остане сам против сите, не може да се спротистави на мнозинството. Интересни игри има внатре. Добро, и неколку десетици, стотици гледачи веќе поминаа, до мај е распродадена. Колку таа порака што ја испраќа 12-ка, ќе влијае, ќе може да смени нешто во огледалото во кое не сакаме да се видиме? Не, театарот не може никогаш да смени ништо, Горан, да се Не може да разберем. освести? Не. Театарот не потегнал револуција. Никогаш, никаде после некоја представа не тргнала револуција, борба. Гледаме театар, па ќе ги земеме пушките или Меѓутоа излегуваме од сала за мислење. Театарот, ако сакаш да пратиш порака, Вуди Ален вели вака: оди во пошта, испрати SMS, напиши мејл. Театарот е за забава. Театарот не потегнал револуција. Во ред се пораките. Колку траат тие пораки? До колку луѓе ќе стигнат? До 500 души? На каква порака сте Меѓутоа пратили? тие се креатори на јавно мислење, луѓе од Тие 500 души што дошле да гледаат? и тие што ќе дојдат до мај. Фирмата што ја купила се креатори на јавно мислење, така и дошло да ја гледа представата. Луѓето сме кои креатори на луѓето јавно- кои одат во театар, веројатно. Знаеш ли овие што ги спомнавме, политичарите, они се креатори на јавното мислење. Никако. Тоа е лажно дека јас... Политичарите не доаѓаат да ја гледаат представа? Лажно е тоа дека јас, некој било каков, да не се налутат, сме креатори на јавното мислење. Јавното мислење, медиумите, се знае, новинарите и политичарите. Меѓутоа и политичарите и новинарите одат на представа. И обвинителите и судиите, И секој веројатно. разбира како сака представата. Не може да И не се замислува барем не може до да пратиш паркингот? унифицирана порака. Ти ќе ја прочиташ поинаку представата, друг до тебе сосема поинаку ќе го прочита тоа. Нема да не потсети дека сме некомпетентни, дека живееме во време на духовна корупција, дека Да, не меѓутоа- сакаме да се видиме со Да, за да се нешто да се воспостави колку пати треба да се повтори. Значи треба 100 пати да ја гледате таа представа, луѓето да ја гледаат, За да почнеме за да делуваме. почне некако да влијае тоа. Мислам нема шанси. Јас од моето искуство до сега за 33 години кариера не видов дека театарот испрати некоја моќна порака, он испратил, не е дека не, која сменила некои работи во општеството. Не видов, еве нека дојде, некој нека ме демантира. Филм може би, затоа што тоа му е намерата, пропаганда. Филмот може, затоа што може 100 пати да го погледнете, може да го анализирате. Представата едноставно премногу трае 100 пати да идете да ја гледате, не можеш да вратиш, не можеш ништо да направиш. Така да, според мене и стварно мислам дека театарот треба да е за забава, иако има доста политички, па и тоа треба да биде забавно направено. Ќе те цитирам од едно интервју за некои од српските медиуми. Пред неколку години е дадено: сите ние сме прекрасни народи на поранешната заедничка држава, талентирани, паметни, мирољубиви, ратоборни, љубезни, безобразни, честни, расипани, послушни и пркосни. Пееме и се тепаме, па потоа се бакнуваме и плачеме, па повторно се тепаме. На светот му дадовме азбука и струја, светлина, и секогаш сме се надпреварувале меѓу себе. Тешко ми е бидејќи го преведувам во вака, да не кажам некој србизам, меѓутоа, ајде. Слободно, зашто да го Ко кажеш? се први родио, кој е веќе југословен, македонец, србин или хрват? Веројатно се потсекаш на своите зборови. Па да. Кој кого ќе зезне повеќе и успеваме во тоа, и таман кога ќе пополниме некоја провалија, ќе дојде некој од стране и ќе направи уште поголема дупка. Едните на другите не знаеме да простиме успех. Да, тоа е нешто што најмалку се проствува. Овдека мислам дека е успех. Постојано си ги вадиме очите, очигледно некој ни наметнал некоја таква, или навистина секој од нас е толку голем што не ќе да ја признае големината на другиот, па најверојатно се негираме едни со други. Мислам најверојатно од одмазда овдека, мислам дека не можеме да тргнеме напред. Кој како ќе дојде наместо да решава правдата и одмаздата не се исто, така? И овдека мислам дека никој во Македонија не ни донесе правда, сите донеса одмазда. Да му се одмаздам на претходниот. Тоа заслепува. И мислам дека тоа е најголемиот проблем. Кога ќе донесеме правда наместо одмазда, тогаш мислам дека Македонија ќе може да тргне напред или има шанси да стане нешто од држава. Во 2024-та зема уште една награда, веројатно многу во низата, и јас мислам тука на Петре Приличко награда за животно за дело животно во дело. март или кога беше Да. првата половина од минатата година. И еден куп награди, веројатно нема нешто што не ти е заокружено во професионалниот дел. Еве, ако можам да Не, го уште кажам две тука. ми фалат од овие државниве за национална пензија. Еве, годинава и до година. Овие по фестиваливе не бркаат работа, ја тоа само на плата за група да отидеш. Иначе овие за национална пензија ги бркам сега, 13 ноември имам
11 ми фали и не знам уште некоја. 29 ноември не се дава више, така? Добро. Меѓутоа куп награди во секој случај. Па добро, мислам, Реално? ни една немам, Горан, верувај. Ни една немам дома, не знам кај си, изгубени ми се плакети. Зошто си невнимателен со... Па види, секако некои внуци... Не ти значат? Секако некои внуци ќе го Да, не ми значат. Не ми значат. Мислам, ми значи моментот што сум ја добил. Дека некој ми го верификувал тоа што сум го направил. Углавном сите награди ми се добиени фер, без местенки. Без протекции. Да, освен некои последни, така. Се извинувам. И мислам, ми значило тоа што во тој момент, после тоа поминува и треба и да ја оправдаш таа награда, не е само да ја добиеш. А што велиш таа статуетка секако некој ќе фрли еден ден? Некои внуци сигурно ќе кажат, ова што е од дедо, прадедо, па джитка е бре, ова што добил Фаќа прашина. златна буба. Така да. Добро. Муабетот ми беше и покрај толку награди и толку остварувања, не само македонска и балканска кариера, би рекол, познати во регионот. Сепак, следејќите на социјалните мрежи, чувствувам одреден степен на некаква резигнираност, на некое незадоволство. И веројатно е логично прашањето да се прашуваат и нашите гледачи, можеби и сите кои те познаваат, и твоите фанови, зошто Тони Михајловски, како реализиран професионалец, па и приватно реализиран родител, дедо, успешен човек на сите Фала полиња, на Бога. би имал причина за незадоволство. Што те прави несреќен? Еве нова година е, убави желби, честитки. Зошто си резигниран? Што би рекле да не мрачиме, нели сега, да земем малце светло да гледам, ме прави резигниран го поништија. Нема 2 години да снимаме филмови во оваа држава, да речеме. Како да не ме прави? Тоа ми е професија, така? Да не зборувам за тоа колку ни е лошо образованието, колку е лош системот, колку ни ги уништуваат децата. Да не зборам за тоа колку ни е руинирано здравството. Да Не си оптимист дека нешто ќе се менува на подобро? Па, оптимиста со искуство. Како се вика тоа? Нели, 33 години сме независна држава. Тоа искуството до сега не ми покажува дека нели ќе тргне. Она што го реков, таман ќе пополниме, ќе тргнеме 3 чекора напред, некој ќе не врати 100 назад. Ќе пополниме некој амбис, некој ќе пушти, ќе ни ископа ново. И во однос на тоа што го спомна дека нема да снимаме филмови, напиша, се огласи на Facebook, мислам, или на некоја друга социјална мрежа со една така прилично обесхрабрувачка порака, нема ништо пострашно од активна глупост и неспособност на која е дадена моќ, наместо да ги затвориме оние што краделе, ние ќе го укинеме филмот. Следната година актерите и режисерите во Северна Вукот Тит ќе снимаат плуќа, глава, нозе и слично, а во киносалите ќе прожектираат рентген слики, пали патиките. Повторно ќе одите надвор да снимате? Па види, среќа па некој не вика надвор да работиме. Дома нема ништо, еве гледаш, 2 години нема да се снима ништо во Македонија. А од друга страна, пак ќе кажам, филмот е многу побитен ако сакате да одбраните нешто, да можеби да пратите некоја порака. Еве, чисто стално го дробам ова. Не мораме да снимиме филм за Александар Македонски, ама за Филип можеме да снимиме филм. Така, зошто не сме снимиле ниту цртан филм до сега за нив. Гоце Делчев го браниме сега од нашите источни соседи. Последниот актер што го играл Гоце Делчев е умрен пред 20 години. Значи, нема нов Гоце Делчев, сега да не ми Никола Ристановски да го изиграл, не знам, Јордан Симонов да го изиграл. Некој од овие ликови што ги браниме сега дека Ти кој би бил во четата на Гоце Делчев? Јас би бил, јас би играл од другата страна. Аскерот, јас сум за Аскерот, те молам, нема. Некој мора и узбашијата да го игра. И лоши момци мора да има филм. Така, мудурот, јас сум тоа. Тука ќе се задржам ја на колегиуми и ги оставам овие великани, така да нема проблем. Мислам, тоа ми е муабетот, нели? Сега и штета, и ние нема да имаме серија, немаме снимано, сите околу Детски филм снимаат рече, серии. после Стела единствен. Нема, Стела и Стела еден, после 30 години прв не за и тој остана 6 години, 7, па валјда пример некому друг требаше да се даде. Некако сум, заради тоа сум така, разочаран би рекол. Ти викам, младоста ни помина верувајќи им на некои чичковци кои ќе биде. Од другата страна, бидејќи како велиш да не мрачиме на првиот ден од новата година, што те прави позитивен, што те радува, што ти влева надеж, што ти изнудува насмевки? Се смееш често вака од душа, од срце? Па не знам поинаку, најверојатно. Смеење лажно се препознава. Секојаш хуморот ми бил лек за се. Го користам дури и во мај
најчудните моменти. Пред пола година почина татко ми и дури на погребот ние некако такви сме као фамилија. Ете, и таму дури успеавме да се нашалиме, да се насмееме, да се пошегуваме. Само тоа е лек. Пак ќе кажем мудар избор најверојатно, или мудар избор каде ќе живееш, дали тука или за кого ќе живееш и со кого ќе живееш. Тоа ме одржува, фамилијата ме одржува, театарот, тоа што одам излегувам надвор во соседна Србија и снимам, тоа навистина ми враќа некој витализам кај мене, желба за живот. Така да, најверојатно тоа. Позитивни луѓе, толку колку што ги има, се изфилтрира работите. Ако сакаш да си ги дознаеш пријателите, кандидирај се за градоначелник. Таков филтер природен не си видал, не постои. И тоа ти беше своевиден ресет, тие избори кои ги спомнуваш, еве, повторно? 2021 Куманово, кандидат за Да, градоначелник. тоа беше некој освестување, да, некое соочување со тоа, нели, на кое место си поставен таму во таа хиерархија. И тогаш реши да кренеш рачна што се однесува до политиката и до твојот политички ангажман, меѓутоа ете во тебе не е рачната, мислам, таму беше организирано, знаеш кога некој ќе каже да те погреба политички, да те уништи тоа. велам потоа ти реши да Види, јас во да се Куманово, тргнеш од да, таму јас да- во Куманово се враќав, условно кажам да не ме разберат погрешно, 30 години како победник, нели? Као некој што излегол од тоа мало градче и секогаш како кумановец и го репрезентирал и својот град низ Македонија и секаде кај што одел. И успеав заради некои, како да кажам, луѓе со ајде, ќе се воздржам, полу, нели, луѓе кои што успеа да ме направат прв пат во Куманово после 30 години да се враќам како лузер заради нив. Мислам, не вредат толку, верувај ми, премногу им подарив и тука навистина се каам заради тоа. да, и затоа велам тогаш реши да се тргнеш од таму, да кренеш рачна на твојот политички активизам и Да, ангажман. па ништо Меѓутоа не. има во тебе многу енергија, прво големо незадоволство од актуелните состојби и второ креативна енергија за менување на работите, е веројатно и сила. Бидејќи работиш неуморно на сцената, веројатно имаш енергија за посилен општествен ангажман, меѓутоа лекцијата ја научи. Фала му, види, да бидеме, никогаш не вели никогаш. Има во мене сила и политички да се ангажирам, сигурно не, мислам, нели, таму каде што ме погребале до сега, меѓутоа за сега не размислам, ниту ми паѓа на памет. Имам сила да се справам и со тоа ако би сакал. За сега целата моја енергија си ја усмерувам кон театарот, кон семејството, кон своите драги луѓе, кон филмот. Во Србија ќе продолжиш да снимаш? Се надевам дека ќе ме викаат. Таму нема да се случат некакви кастрења во однос на културата на филмот, на сериите, во однос на политичката нервоза и таму. Сигурно дека ќе има кастрења, не може оваа ренесанса толку да трае, нели? Меѓутоа, ако лани снимиле околу 60 проекти, еве за 50% ако ги намалат, тоа се 30 проекти годишно. Ние не можеме да остигнеме тоа за 10 години, отприлика, најверојатно. Добро, бидејќи го сметаш хуморот и за лек и за вентил, и е дел од тебе на некој начин, размислуваш можеби за враќање на онаа твоја емисија Опуштено или за некој друг вид стендап комедија или нешто на поинаков начин да се изразиш за да се релаксираш пред се. Да, еден од пионерите сум, нели, на стендапот овдека, меѓутоа некако се отргнав од тој дел и некоја чудна, како неизвестност ми се појавува, дали тоа што ќе го напишам повторно ќе биде смешно како тогаш кога сум го правил, бидејќи колку си оптоварен од личните мотиви кои те влечат натре тоа да не биде протолкувано. Тука имам големи двојби околу стендапот. За емисијата ја би ја вратил утре, нема интерес, морам да признам. Односно нема заинтересираност. Можеби не е препознаена. Па сигурно. Гледачите секако ќе се радуваат да те видат. Па тие, да, имаме се уште не знам, и некои шеги кои се снимени таму се уште се атрактивни на интернет. Добро е кога имаш барем 2-3 шеги од собствената ток-шоу да се повторуваат на интернет како, нели, смешки кои ја карактеризираат твојата емисија, односно дават од неа. Мене тоа ми е убаво, значи успеава емисијата. Може би на старост некаде таму со некоја пензионерска Опуштено. Плановите, пак ќе ти кажем, не ги правам, може би некој ќе се јави, ќе каже, ајде, дојде оно што знам да го правам, го знам да го правам, нема потреба да одам веќе да тропам на врата, најверојатно. Што си посакуваш лично за себе, за семејството, за држава во 2025-та? Здравје. Само здравје. Друго се ќе се дојде. Само здравје и ништо друго.
Бидејќи се насмеавме и неколку пати во емисијата, би сакал на крај да те замолам со оглед на тоа што е 1 јануари. Оние кои не гледаат сега се веројатно во пижами, во тренерки, релаксирани во своите домови. Блазеси. И заслужуваат еден добар, можеби некумановски, српски или скопски виц, или нешто што ќе ти дојде, нешто што те прави тебе посебен, различен од другите. А знаеш што, малце неспремно ме фаќаш, утринска е, пази да е ноќна, нема проблем. Одма Пака ќе испорачаме едно 10 вица, ама сега у моментов и така и преска го смислив и го заборавив која ми кажа. И можеби чекај да се Јас не би сетам пропуштил прилика да го сретнам Тони Михајловски, да не го замолам да ме насмее од срце. Да. Со тоа што пак ги селектирам и скоро секој па има нешто што не би смеело да се каже на утринска. Ке титнеме ако треба. Јас ке титкам. Во едно интервју сега скоро рече дека луѓето не те доживуваат сериозно. Можеби ради почетоците пионерски чекори во таа стендап комедија во Македонија. Можеби поради тоа што си таков лик што знае да се насмее и на своја сметка. Прво на своја сметка секогаш, тоа да нема дилема. И За да поради- можеш и на другите, инаку нема шанси. И поради богатата енциклопедија во себе која носиш на вицеви. Да. Веројатно ќе се сетиш еден за крај и да те ослободам. Види, има, ќе ти кажам една вистина од вицот, вака ќе го продолжиме, ќе биде, го знаеш најглупиот виц на светот? Го знаеш? Мислам дека си ми го кажал. Тој е оној колку? 20. Што 20? А што колку? Тоа е најглупиот виц. Е, вели вака, нонсенс, така го га. Сега втор дел. Сега вториот дел, ова се случува во Охрид. Влага дечко во дискотека, вратарот седи на врата и овој како влага и му вика карта. А овој што влага му вика бойлер. А вика што бойлер? А што карта? Мене Охриѓани ми се најомилени, така да многу ми се допаѓа. И има многу вицеви и за Охриѓани, и за Кумановци, и за сите нас. Едва го селектирав Горан, пошто ти викам, сега како ќе ми тегне, ќе ти пишам некој, па кога ќе почнеш ноќна да правиш. Не, утре на 2 јануари ќе го прочитам вицот од Тони. Може, Ако ти текне договорено. нешто. Тони, ти благодарам многу за муаветот, овој првојануарски разговор. Навистина ми е многу голема чест и задоволство кога имам можност да те имам во студиото, да си направиме муавет за се и мораме да чепнеме и политика, за жал. Тоа е дел од мојот живот било некогаш, зашто да не, никогаш не сум ги сокрил работите што сум ги правил во животот. Но повеќе ти се радувам што ете ке можам да те гледам и тебе и сите тие Се Роберт Де надевам Ниро и и Да. таа ергела таму на Ако не си ја гледал, да ти организираме карти, да те шверцуваме нешто помошно столче, кажувај, јави се, ќе се организираме. Те молам без протекции, ние сме честни ки си Нема купам карти до мај, не се протекции, значи. Фала ти на понуда. Нема проблем. Секој е добро и да те видам повторно кога ќе. Ти благодарам имаш уште еднаш, среќна нова и на тебе и на гледачите. Се надам не мрачев многу. Не, еве во 2025 јас лично ти посакувам 11 октомвриска награда, така? Да, Рече и таа е. вајда постои уште една ми фали национална фала ти Горан да си жив и здрав. Таман. После на рад во пензија. Тони, секој е добро. Секој е добро и на тебе. Почитувани, ви благодарам за вниманието со кое не следите. Уживајте сега во остатокот од денот со кифлички, руска салата и се она што го носи овој убав 1 јануари.